Денес сме во Ново Село да ги запознаеме младите луѓе со мерките за млади кои што ги најави претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Битно е да напоменеме дека тие мерки во голема мера ќе го подобрат животот на младите луѓе во Република Македонија. Секој млад човек кој што е средношколец или студент, па и повозрасен млад човек во Република Македонија ќе може да го види бенефитот од овие мерки за млади кои што ги најави претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Побитни мерки на кои што ќе ставиме фокус вечерва се мерките средношколска среда, која што ги опфатува средношколците, мерката млади амбасадори, која што е исто така за средношколците, и мерката бесплатни обуки за IT вештини и за странски јазици за млади лица до 29 години. Оваа мерка е многу значителна затоа што тие млади кои што ќе ги посетуваат курсевите за бесплатни странски јазици и за IT вештини ќе можат да бидат поконкурентни на пазарот на трудот. И една порака која што сакаме да ја пратиме оваа вечер кај младите во Ново Село е дека ВМРО-ДПМНЕ, како што е бил, е и понатаму ќе продолжи да биде најголем партнер на сите млади во Република Македонија.